Инженер, бе, инженер. Абе. Ош погоре беше. Една коцкичка имаше само. Добре, да. Колку сакаш. Е, вие са. Таа горе и сигурно е. После цел сат, речиси, обилни врнежи во градот Струмица, беа доста улици поплавени. Меѓутоа, се покажа дека канализациониот систем функционира, што може да се види дека со малкото намалување со количината на врнежи, водата веднаш беше повлечена. Имаме некои места и наноси од песок, меѓутоа штетите се многу мали во однос на другите години што беа. Денес е овде најголем проблем сега во моментот имаме тука на првиот Крушевска република, каде што е новиот дел што се гради. Тука, значи, имаме поставена решетка за собирање на отпадот, меѓутоа делот на совесните граѓани го фрлаат својот отпад покрај самиот порој и во внатрешен порој, па сега од големото количество на отпад беше заткната решетката за канализациониот систем. Меѓутоа, за кратко време ќе биде отстранета. Огромна количина на отпад има овде. Да. Ова е се, од овој отпад е само од жители што живеат, што гравитираат на овој дел од градот. Во другите делови на градот, освен Младинска, кои други делови? Па, значи, од инспекцијата сега на терен, може да кажем дека долу, долниот дел на улиците Браќа Минкови и Максим Горки има голема количина на вода и сега од нашите екипи се таму, успеаат да ја испумпат водата, а за штетите после ќе видиме како и што е. На овие огромни количини на врнежи од дожд што беа за речиси цел, не цел час, мислам дека добро се покажа канализацијата дека функционира.